Почитувани сограѓани, гроздоберот што почнува денеска носи уште една неизвестна година за лозарите и нивните семејства. Наводниот договор помеѓу лозарите и винарските визби со посредство на Министерството за земјоделство ја зацементира маката на одгледувачите на грозје. Откупните цени 11 и 13 денари за сортите Смедеревка и Вранец се договорени со партизираните локални партиски здруженија на власта кои што слугуваат за интересите исклучиво на власта. Сега интерес на власта е во јавноста да представи дека проблемот е решен. Ова се случува додека мнозинството лозари во загриженост за својата екзистенција се пресметуваат како овој откуп ќе ги покрие нивните амортизациони трошоци, штетите што им ги создадоа лошите временски услови и што ќе остане на крајот за нивните основни потреби за издржување на нивните семејства. А нема да им остане ништо. Посебно што доцнат и субвенциите од државата од претходните реколти, што им се загарантирани со закон, со што лозарите се доведени во ситуација на преживување. За планирање на производството воопшто и не може да стане збор. Ова е понижување на макотрпниот труд на лозарот во Македонија. Факт е дека големите временски неприлики им нанесоа сериозни штети на земјоделците, меѓу нив и на лозарите, и факт е дека власта на Груевски, кога и одговора, го зема предвид факторот временски услови. Пред изборите во 2013 година, но и на последните воредни парламентарни избори, власта на ВМРО-ДПМНЕ издејствува 2 денари повисока цена на грозјето во обид да ги придобие лозарите. Но сега не се избори и се може да помине. И пониски откупни цени, но во исто време и барање за преструктурирање на лозовите насади, иако лозјата се повеќе годишни култури, и ова е неизводливо, посебно ако се знае дека лозарите под овие услови во кои што во овој момент функционираат, не можат воопшто да ја обезбедат својата лична екзистенција и екзистенцијата за своите семејства. СДСМ бара да престане поигрувањето со тешкиот труд на лозарите. Власта се обидува вината за намалувањето на конкурентноста на македонските вина и сорти грозје и слабиот пласман на вината на меѓународните пазари да ја префрли на лозарите. Бараме причините за ваквите состојби со лозарството и трговијата со вино власта да ги побара во своите погрешни политики што доведоа хаос во оваа област. СДСМ предлага во исто време и зачувување на автохтоните сорти трпезно грозје за кое што постои пласман на пазарите на европскиот пазар и редовно субвенционирање на нашите лозари. Благодарам.